Ред, правда, дисциплина, реформи во јавната администрација, јакнење на економијата, но исправување со последиците од коронавирусот по здравствениот систем се само дел од амбициозната агенда на старо-новата влада за следните 4 години. Според политичките аналитичари Петар Арсовски и Александар Кржаловски, заев со овие ветувања се обидува да ги адресира сите недостатоци кои се појавија во претходниот мандат, за кој критичката јавност веќе направи притисок. А претпоставката дека поради тесното мнозинство, владата нема да може целосно да функционира и собранието нема да може целосно да функционира, е за сега само предпоставка. Ние треба да видиме тоа во пракса дали така ќе се одбива. И помеѓу другото, тоа ќе зависи од тоа колку ќе биде хомогена опозицијата. Ние гледаме дека и во опозицијата има некакви превирања после изборните резултати. Ако таа остане хомогена и ако таа трансформација во опозицијата се случи брзо, да, тогаш на владата ќе предизвикува тоа поголем проблем. Очекувањата се пораснати, јас не сум многу голем оптимиста дека ќе може да и тие очекувања да се исполнат, особено не во првова година, токму заради овие предизвици заради кои зборуваме. И по мене доволно ќе биде да се стабилизира и здравствената состојба и економијата до крајот на годината, да не завршиме во поголема дупка од очекуваната. Па пак ќе дое ред на другиве работи до година, кога евентуално и Европската Унија ќе одлучи да ги почне преговорите. Премиерот заја во синокешното обраќање повара со работка со опозицијата за решавање на клучните прашања. Според двајцата аналитичари, ова е можно доколку се отворат преговорите за Европската Унија. И кога ќе се отворат поглавијата од преговорите, ќе има сериозен обществен и меѓународен, ако сакате, притисок за консензус за реформите кои се необходни во прашање на преговорите. По тоа прашање можно е да се случи со работка помеѓу власта и опозицијата, бидејќи тоа ќе бидат некои реформи кои се условно речено номинирани од самите преговори, нема да бидат прашање на домашна политичка определба. Ќе има несомнено потреба од повеќе измени на системски закони, значи двотретинско мнозинство, така да ќе мора да се оди на компромиси, консензуси и поширока поддршка на такви закони, спечително опозицијата. Двајцата аналитичари се со слично мислење околу време траењето на новата влада, за која велат дека 4-годишниот мандат ќе зависи од стабилноста на мнозинството.